Почитувани, Борис Георгиевски и СДСМ не водат сметка за здравјето на граѓаните и заштита на животната средина. Георгиевски сака да гради фабрика за обработка и согорување на хемиски отпад на територијата на општина Гази Баба. Градење на фабрика за горење на хемиски отпад е спротивно на интересот на граѓаните и животната средина. Загаденоста на воздухот во општината е на највисоко ниво во Скопје и воопшто во цела Република Македонија, а фабриката за согорување на хемиски отпад дополнително ќе го влоши квалитетот на воздухот. За оваа намена, Георгиевски, на површина од 230.000 метри квадратни, на потегот од Железара па се до Обиколница, планира донесување на три урбанистички проекти со намена постројки за термички, физичко-хемиски и хемиски третман на отпад. Во општина Газибаба веќе е сконцентрирана тешка индустрија, воздухот е енормно загаден и инсталирањето на нова постројка за третман на отпад сериозно ќе го влоши квалитетот на животот не само на жителите во општина Газибаба, туку и на градот Скопје. Граѓаните на Газибаба се против ваков проект, па логично се поставува прашањето: зошто овој проект упорно се турка од страна на Георгиевски? Дали станува збор за лична корист или нешто друго? ВМРО-ДПМНЕ го слуша гласот на народот и со сите демократски средства ќе се спротивставиме на секаков обид за горење на хемиски отпад, што ќе значи ризик по животот на граѓаните на општина Газибаба. Заштитата на здравјето на граѓаните и заштитата на животната средина се приоритет за кој никогаш нема да правиме компромис и отстапки. Граѓаните на општина Газибаба се соочуваат со голем број на проблеми и потреби, па затоа му порачувам на градоначалникот, наместо да тера бизнис интереси, крајно време е да започне да реши барем еден од проблемите со кои се соочуваат граѓаните.